Извршен директор на компанијата Кристал, единствена во државава за откуп и преработка на сончогледово семе, мислам дека тука се и земјоделците, треба да бидат благодарни што постои една фирма и мислам дека сме единствена фирма каде што земјоделците имаат сигурен пласман на нивниот производ, каде што воопшто не треба да мислат каде ќе го предадат производот и дека дали ќе им биде наплатен. Изминативе години, еве, сведоци се и они се присутни тука, дека секогаш им било платено според договореното по берзански цени. Како е во околината, во Србија и Бугарија, така цените се движат и кај нас, затоа што ние како компанија не можеме да плаќаме повисока цена, поради, знаете, конкуренцијата на масло кое доаѓа од соседните држави. Меѓутоа, имаат сигурен откуп и сигурно плаќање на нивниот производ. Во однос на оваа година што се воведе ДДВ-то од 10% за сончогледот, ние како компанија заедно со земјоделците мислиме дека таа мерка е катастрофална и дека под хитно треба да се исправи владата да донесе нова одлука, затоа што ги оптоварува земјоделците или домашниот сончоглед, домашната суровина. Во колку си има намера буџетот да се подобри со тоа ДДВ од 5 на 10, ние предлагаме тоа да биде на увоз на суровото масло, затоа што 5-6 илјади тона домашен сончоглед наспрема 15-20 илјади тона увоз на сурово масло ќе биде многу подобро за државата, за буџетот, да воведе 10% ДДВ на суровото масло, на увозот, со тоа да ги штити и домашните производители, да не штити и нас како домашна компанија, а истовремено да има бенефит во буџетот. Пред повеќе години ДДВ-то за сурово масло беше 18%. Меѓутоа, со тек на времето се воведе 5%. Еве, сега јас апелирам, ако треба да се воведе, тоа да се направи на суровото масло, со тоа би биле и земјоделците и ние како компанија задоволни, и мислам и државата ќе биде задоволна, затоа што ќе има поголем прилив на средства во буџетот на Република Македонија. Ние како фабрика заедно со земјоделците дадовме барање до Министерството за финансии, меѓутоа, за жал, беше одговорено негативно со образложение кое по мене воопшто не држи, нема врска. Еве, уште еднаш апелираме, еве и министерот го замоливме пак на влада да се постави ова прашање и подобро да го разгледаат и да го разглобат, ќе видат дека ние имаме право, дека ќе биде многу подобро за сите, во колку ДДВ-то се воведе на суровото, увозно сурово масло, а не на домашната суровина како што е сончогледот. А и земјоделците?